Почитувам подпредседател, почитувам пратеник Мурачани, морав да реплицирам во интерес на вистината, затоа што многу е тешко да одбраните некоја теза која не се брани. Можеби најлоши сме во енергетика и во животна средина, покрај сите други лоши работи во државата, и обидот да се пофали затоа што само сте дел од власта е депласиран. Околу енергетиката. Рековте дека добар пример е фотоволтаичната централа во Осломи. Тоа е добар пример. Меѓутоа не рековте колкав е тој добар пример. Тоа е 10 мегавати инсталирана мощност фотоцентрала, а за ваша информација, блок 3 во РЕК не работи 5 месеци, кој има инсталирана мощност од 280 мегавати. 28 мандати ќе ви требат да со ова темпо кое градете фотоволтаици, го само покриете блок 3. Значи 28 мандати. За еден мандат успеавте толку да направите, 10 мегавати. И тоа го кажувате како успешен пример. Точно, меѓутоа мора да кажете ова е минимален пример на успех на оваа влада. Затоа што 10 и 280 не се споредуваат. Тоа е реалноста и тука треба да ја погледнеме на реалноста со реални очила, не со розови. Знаете, спомнавте граѓаните да инсталираат и фирмите. Па идете, прашајте ги, или отворете дневни вестници. Главен проблем на фирмите, на граѓаните и се административните пречки кои во моментот се случуваат. Во време на кризи никој не може да изведе дозвола. Тоа е еден замаглен магичен лавиринт каде што никој не може да изваде дозвола или тоа ќе му треба време за да може да инсталира фотоволтаици. Тоа го сакаат фирмите, спремни се да инвестираат, тоа го сакаат и граѓаните, меѓутоа лавиринтот го прави оваа администрација, овие министерства, овие влади. Тоа е невозможна мисија да се направи. Со таква администрација и со такви политики во енергетиката, ние уште многу години ќе бидеме робови на загадувачка индустрија, на загадувачка енергија. Едноставно не и дозволуваме на луѓето да инвестираат во обновливи извори на енергија. Тука е проблемот. И ако веќе се застапувате зелени енергии, излезете, кажете, покрај Европската комисија и ние критикуваме, административните пречки се страшно лоши во однос на ова проблематика. За животна средина, вие нотиравте, низок административен капацитет, мал буџет. Сето друго е магла. И успехот за законот за инспекција е подлежен на овие два параметри. Нити има инспектори, нити имаат буџет како да го спроведат законот. Благодарам.